зерме е гаро од човеците, од врата не ти дава да се подавиш. Ова е само мал дел од радовишкиот дијалект кој синоќа средношколците, но и основците од Радовиш преку театарска претстава успеа на умешен начин да го презентираат пред многобројната публика. Со карактеристичниот дијалект беа представени секојдневието во минатото на местното население, занаетчиите, песните и ората, како и некогашните седенки. Менторите презадоволни од изведбата, а сакале преку нивното дело да допрат до многу души. Карактерите се наши деца, гимназијалци, имаме и основци, значи радовишката младина, и ова е всушност еден дидактички момент од претставата, да докажеме дека сѐ е наше, автентично, изворно, значи имаме повеќе актери, вклучувајќи ја музиката и сценографијата и говорот радовишки, што ќе го нагласам уште еднаш, односно дијалектот, мислам дека на многумина ќе им ја стоплиме душата вечерва и на нашиот град ќе му се одолжиме така како што најдобро ние знаеме, просветните работници. Синоќешната театарска претстава е само дел од свеченостите организирани од страна на општината за одбележување на 6 ноември, денот на ослободувањето на Радовиш од фашистичкиот окупатор 1944.